За ячето и желката. Еднаш во едно далечно време си живееше едно зајаче кое постојано се фалеше дека може многу брзо да трча. Зајачето секогаш ги тераше другите животни да се тркаат со него. Желката се измори од неговото фалење секој ден. Таа реши да се трка со него, па му рече: «Уморена сум од твоето фалење, сакаш да се тркаме?» «Добро, ако сакаш», одговори зајачето и се насмеа. «Но, јас сум побрз од тебе». Црвеното мече даде знак за почеток на трката. Сите животни од шумата се собраа да гледаат. Зајачето започна многу брзо да трча и наскоро беше далеку пред желката. Тоа беше толку понапред, што реши да се одмори малку, да изеде еден голем морков и да ја почека желката да го стигне. Потоа зајачето седна под едно дрво и заспа. Но желката продолжи да лази цело време. Зајачето се разбуди и тоа разбра дека спиело премногу долго. Тоа трчаше колку што можеше побрзо. Но желката веќе беше стигната. Тогаш зајачето престана да се фали колку брзо може да трча. Край.